Покрај вообичаените проблеми со ниските откупни цени, немањето пласман, но и поголема помош од државата, годинава маката на овоштарите ќе биде уште поголема. Ниските пролетни температури уништија половина од овошните насади во Тетовско. Овоштарите сега се надеваат и се молат следниов период да нема минусни температури, за да успеат барем нешто да спасат од годинешниот род. Проценките се дека ако вообичаено имало околу 40 тони род по хектар, оваа година се очекува да има едва и 15-тина. Ако пројдеме добро со ова што останало, понатаму имаме фактори заштита, фактори наводнување, фактори ѓубрење и така натаму, фактори берби, квалитет и така натаму. Се ќе зависи што вкупно ќе влезе како трошоци у тоа. Значи, продажните цени, пазар и проблеми има. Негде на граница на рентабилност. Тука е, не би рекол дека е заработувачката многу голема, меѓутоа, што е, тоа е, мора да се работи. Проблемите на овоштарите се бројни, поради тоа и познатото тетовско јаболко го има се помалку. Само во општина Брвеница во минатото имало јаболкови насади на околу 350 хектари, последниве години на едва и 15-тина. Иако е познато по врвниот квалитет, наместо да се заштити и промовира, тетовското јаболко може да исчезне.